Многумина ме прашувале што се содржи македонскиот мултикултурен мозаик. Него го градат традициите, различните религии, посебните обичаи, сплетот на културите и јазиците. Но, дали сте размислувале дека и архитектурата има свој заеднички елементи? Ова е потрага по специфичните градби. Како изгледа македонскиот мултикултурен архитектонски мозаик? Велат, архитектурата во Македонија има една специфична карактеристика на испреплетени влијанија од историјата. Она што денес се нарекува староградска архитектура, најмногу е дефинирана во 19 век. И таа има своји карактеристики во зависност од просторот, дали била градска или рурална селска средина. Се разбира, тука најголемо влијание има таа, да речеме, балканско-медитеранска архитектура, иако црпе корени од византиската стамбена архитектура. Тука се знае дека чаршијата е повеќе вековна и тука е влијанието на, како да кажам, на турската империја. Таа градеше во секој град чаршија и каде се вклопени сите. Значи имал соживот. И тоа е најважната за една архитектура, да има не само значење од обличен или од форма, туку да има и соживот во неа. Иако не може строго да се дефинира одреден модел за секој етнос во Македонија, меѓутоа сличностите во однос на користењето на стамбениот простор, неговите разлики, преклопувања и во однос на временскиот период во кој се користат, се поврзани строго со голем број на општествени и економски услови, социјални услови, локален начин на градење на овие стамбени објекти, потоа влијанието од соседните региони во контекст на балканскиот простор, како и се она што значи една автохтона градба на овие подрачја, која што е создадена, развивана и достигнува еден специфичен развој, за кој можеме да кажеме дека е автентичен модел на градба за овие простори. Една албанска куќа, ако гледаме, значи, традиционално, имало, значи, со чардак и без чардак. Имале пред и во своите, значи, ќошови имале и ѕидови големи што ги делат со комшите. Значи, имало и порано и кули, кои биле, значи, во 3 спратни, во првиот спрат живеле и животните, па заради тоа, и како од влијание од економската положба. Исто е и кај македонските куќи, ги гледаме, значи, повеќе, јас кога бев, значи, да кажам, во Источна Македонија беа повеќе, како да кажам, чувани тие архитектонски одбележја и се надевам дека нема да ги струшат и треба да се реновират. Иако градбите во Македонија имаат своји карактеристични белези, својствени за различните етнички и културни групи, сепак најизразената поделба може да се дефинира низ призмата на влијание на исламот и на христијанството. Гостинот бил и кај албанците, и кај македонците, и кај сите. Бил прв, значи, во ред на списокот. После од влијанието на, како да кажам, турската или Алатурка, имал сите објекти, сите куќи имале чардак, значи каде си помуабетат за нешто. Зашто се знае дека порано и мажите седа, значи, и жените одвоени, не биле заедно. И заради тоа и од функционален аспект имале, значи, заеднички, како да кажем, дела. Тука може многу да се елаборира, меѓутоа би се задржал на оние најбитни елементи, а тоа е
користењето на стамбениот простор, значи како една целина каде што се офатени сите оние содржини кои го обслужуваат едно семејство. Потоа конструктивниот систем кој што на овие простори се поврзува и со самиот локален материјал, тоа е каменот, доминацијата на дрвото и обработената земја, со која што се создадени огромен број на градби, модели на градби кои што не можат да се издиференцираат како типови на градби, туку во секој регион имаме различни елементи кои што даваат една посебна специфика на тој регион. Така да можеме да говориме за стамбени објекти кои што се, да речеме, во нашите градски средини, во старите градски јадра. Да речеме, една Охридска куќа многу се разликува од Крушевска куќа или една Картовска куќа од 18-19 век доста се разликува од една Прилепска или Битолска куќа, секоја со своји локални обележја. Македонија пред неколку години на падините на Водно го изгради комплексот Македонско село. Идејата беше токму тоа, на странските туристи да им се долови сликата на специфичната мултикултурна македонска архитектура. Од денешна дистанца, после она од кога почнавте со идејата за овој простор до денеш, еве сега со реализација од денешна дистанца, мислите ли дека овој проект ја оправда целта? Дали ова сликата, да речеме, на мултикултурната архитектура во Македонија? Не, без ја тоа дилема не сум ја имал уште 2008-2009 година, кога ми беше задача дадена од тогашниот министер за економија, господинот Фатмир Бесими, од владата на Република Македонија. Ја имав чиста визија, зашто сум живеел 27 години надворе, горе-доле, знаем што значи едно етно село или на едно место да се види целата една држава со своите карактеристики. Иако тука е само тој архитектонски дел, значи градежен дел кај што живеат, например, куќите и попратните објекти. Тука имаме, како реков, 12 куќи, а 17 објекти има. Има бачило, има трло, има доле меана, ан и така натаму. Значи, уште тогаш визијата ми беше јасна. Али денес, како го гледам дека целта е постигната, зашто секој гостин што доаѓа во Скопје, ја нема таа прилика да шета низ цела Македонија и да ги види специфичностите на регионот. Не може да ја види, ако треба да ја види Беровската куќа со сите своји нишани, ја дети треба да оди во Берово. А вака од Скопје центарот е тука за 15 минути и ќе ја види цела Македонија, ќе ја види во една целина, на едно место. Тоа е првата работа, тоа е као туристички пакет и првата идеја беше тоа. Значи, втората работа е промоција на Македонија као целина. Трета работа е, или третата димензија е да има едукативен и воспитна димензија, значи малите деца од различни делови на Македонија да ја видат цела Македонија на едно место, значи да видат Галишката куќа, Тетовската, Скопската и така натаму и така натаму. И како што го гледате самите туристи, таму се од европските држави туристи и од друга страна се туристи од тука, од нашето. Значи, тоа е диверзитет што постои. И тоа мулти што е. Тоа де факто е самиот објект. И тој ја краси, тоа е тоа бижу што викаат французите, или тоа е скапоцен камен на Македонија наречен. Овде денеска можете на едно место да ги видите сите специфики на оние куќи кои се дел од цела Македонија. Заедно со градбите поставени се и најзначајните занаети на луѓето од тие подрачја. Ова е еден комплекс кој што веројатно на едно место има се од она што значи специфика на архитектура на една мултикултурна Македонија, така? Да, во суштина и целта на овој капитален објект е токму тоа, значи да се представуваат различните региони на Република Македонија во едно место, значи. Локацијата се одбра уште 2007 година беше, тоа е по одлука на владата 2007 година, 2009 година си почнаа тие три фази на обработка на процедурата како ќе се движи проектот, додека 2000, значи идеен проект, основен изведен проект, па имаше некои фази, таму архитектите и граѓевинарите ги знаат подобро, додека 2011 година почна со изградбата. Де факто и де јура, вие знаете дека универзална куќа или универзално село, што може да се каже дека е типично за една групација, не постои, него во цивилизацијата, со текот на цивилизацијата, све што е прагматично, све што е практично и све што е во тренд со времето, тоа се акцептира, се зема. Значи, ние тука имаме конкретно
17 објекти, од кои се 12 куќи од различни региони на Македонија, кај што се представени типичните карактеристики на една куќа, како што е, да кажеме, конкретно Струшката куќа, Галичката куќа, Скопската, Тетовската куќа, Прилепската. Али ако се гледа од надвор, ќе се види дека скоро сите куќи го имат истиот, скоро не истиот изглед, но го носат нешто специфично. Додека во горниот слој на куќите, горниот дел се чардаците, да кажеме за Тетовската куќа или Скопската куќа и некои куќи или балконите, како што ги викаме денеска, и објекти за сместување, значи спалните и така натаму, соби. Долниот дел, де факто, е тој занает што се работи во тие региони. Куќите, например, кои што се градени, албанска, македонска, турска, кои се нивни заеднички елементи кои што се дел од таа архитектура? Ја би рекол дека дистинкција или радикална линија да се постави би било неблагодарно. Би било неконвенционално и непрактично и прагматично и нехумано цивилизацијски да се каже дека ова куќа ќе содржи овие елементи, а ги нема другата куќа. Значи, во целина тоа треба да биде функционална првата работа. А вие знаете дека со текот на времето една архитектура ја пушта на контемпоралната или на авангардната архитектура или авангардниот стил на живење. Значи, ние овие куќи што ги гледате денеска, што ги гледаме, де факто се од 19 век, значи. Струшката или Скопската или Битолската. Оно што е најмногу зачувано од архитектурата, значи што го имаме. Значи, класично се имат предворје, се направени од камен, специфичен за тој регион, значи камен дрво, имат по некои чардаци, имат овие простори кои им требат, кои се нужни за едно нормално живење, значи. А де факто овие се куќи, типични куќи на репрезентативниот дел на едно население во еден регион. Структурално гледано, македонската, албанската, турската куќа во основа и не се многу разликуваат. Своите специфични обележја тие ги имаат пред се во внатрешноста и интериерот. Таму ви е Струшката куќа, Реканската куќа и Галичник, Скопска Црна Гора и Тетовската куќа. Дотека доле ви се Прилепската куќа со тутунот, таму ви е Беровската куќа, погоре ја гледате. Да вршиме споредба. Да. Беровската е, да речеме, една куќа која што е, условно кажано, градена во прилично чиста христијанска, условно кажано, средина, да речеме, Дебарската е со муслиманска. Има ли спој, има ли карактеристички кои што се заеднички елементи? Што ги карактеризира? Има некои нијанси кои ги разликуваат, да кажеме, чардаците, кај куќите Скопската или Тетовската куќа или Струшката куќа се поголеми, да кажеме. А додека кај Галичката куќа гледате чардакот е помаличок и куќите се позатворени. Тоа е де факто и рефлексија, така викат архитектите, зашто ја не сум архитект или граѓевинар, тоа е рефлексија на и амбиентот треба да се види. Ако е просторот каде што се наоѓа. Например, Реканскиот дел или да кажеме еве за куќата од тие региони што се Струшката и Галичката куќа, например. Тие региони се брдовити региони, се постеснати, куќите се повисоки и на систем на така наречени кули што се во Балканот, кај албанците, кај другите народи и така натаму. А додека кај по новите времиња, например кај муслиманските куќи, чардаците се големи, нели? И нормално, секоја куќа било каде си има надвор една чешма или фонтана или бунар и така натаму. Бидејќи се работи за еден подолг временски период од неколку стотици години, да речеме од 15-тиот па до 20-тиот век, овие објекти се користени од страна на различни етнички заедници. Секако тука доминираат турското население кое што ја водело целата држава, односно оваа територија подпаѓало под Османлиското царство и турското население носи одредени белези од нивните територии. При тоа, значи, се формираат објекти како што се старите беговски конаци, да речеме, авзипашените конаци во Бардовци или слични такви имаме во Охрид, во Дебар, во Гостивар и така натаму, во Тетово, кои што имаат еден повисок степен на обработка, односно објекти со една повисока естетска содржина. Меѓутоа, после тој период, секако христијанското население, кое дотогаш било со ограничени можности, значи не можеле да градат исти објекти како тие што владееле со целата територија, биле многу поскромни во рамките на своето семејство. После иселувањето на турците, значи во почеток на 20-тиот век, сите овие етнички групи ги превземаат нивните објекти и на некој начин
се вклопуваат во тие просторни содржини на истата таа куќа, трансформирајќи ја на одреден начин. Главниот дел на една народна куќа е оджакот, таму каде седат сите. Значи, уште го има тоа и ги прават, и, како да кажам, и некои обреди, кога доаѓа невестата кај во дома, во новиот дом, ке го со главата, ке го однеса таму да 3 пати да се чука на оджакот и да биде како дел од куќата. Таа е, значи, традиционален обичај. И, значи, обичај е кога ќе влегува на прагот значи, треба да се влезе со десната нога. Значи, има и од функционален и обреден карактер една куќа. И кај сите народи што живеат тука. Да бидеш, например, во Кратово, да идеш во Крива Паланка, да идеш во овие стари и мали градови, ги гледаш тие беледи во Струга, во Охрид, знаеш, имаш некои од византиски елементи, како што е ова, значи византиски со отомански елементи. И тоа е интересно и за другите, и за туристите, и за самите нас, зашто ние после може да кажеме дека ова е наше, не е нешто од надвор. Значи, иако доаѓа глобализмот и тоа ги права и значи прави се, па пак ние треба да сме тие што треба да ги прашаме стручњаците за нешто што е вредно, како што е народната архитектура. Верските објекти во Македонија најчесто се изразени преку православната христијанска религија и исламот. Она што мене ми беше предизвик за оваа моја потрага беа карактеристиките на градбите на овие верски објекти. Затоа поразговарав со дел архитекти кои градат џамии, но и цркви. Тешко ли да се проектира една џамија? Вака се многу комплицирано прашање. Тешко е за некој што не се разбира од оваа работа. Јас сум архитекта, па тоа е еден предизвик за мене, било кој објект да го проектира. Доколку архитектот има поминато претходно соодветна подготовка, со Божја промисла, не би требало да е тешко. Доколку го спознае црковниот живот и знае што всушност се случува во црквата. Сакав да дознам, што е она што е суштински важно кога се гради еден верски храм? Добро, што е важно кога се гради една црква, што е она што мора да содржи една црква и што е она што без него всушност црквата не би била црква? За да функционира воопшто треба да има, значи, жртвеник каде што ќе биде поставен жртвеникот, тоа се вика олтар, и треба да има наос каде што е практично црквата, односно соборот, луѓето каде што седат. И тие се два елемента без кои што не може да функционира црквата како таква. Првично мора ние во просторот кој што ни е даден за урбанизирање, условно речено, на тој простор кај што ќе го поставиме објектот џамија, е прво и основно ориентацијата. А ориентацијата е према југо-исток, за нашиве простори, према југо-исток, тоа односно точно е према кибла која се наоѓа во Мека, во Саудиска Арабија. Значи, во било која точка од земјината топка кај што се поставува џамија, архитектите или урбанистите мора џамијата да ја ориентираат према кибла. Може да има крстилница во објектот, може да има исповедална, може да има простори за разни црковни. Меѓутоа, олтарот е тоа зашто практично е создадена градбата како таква, каде што значи се поставува жртвеникот, каде што се припрема причесната и наосот, практично каде што седат, односно луѓето присуствуваат и се поврзуваат преку причесната со Господ. Да, и тоа се просторни елементи, но има и обликовни елементи кои што пак имаат символичка смисловност во сета таа приказна. Значи, тие обликовни елементи навиду може би
навидом често пати можат да изгледат како додадени, но тие имаат суштина и функционална оправданост. Да речеме, венците што вртат околу црквата од камен или од назапчените венци од тула имаат улога да ги прифатат атмосферските води, да не лежат по фасадната површина, или лаците, арките, апсидите, сводовите имаат покрај конструктивна улога, практично ги распределуваат товарите од високите на пониските точки на оние статички зајакнати критични точки. Но исто така треба да се акцентира дека постојат и елементи кои што имаат чисто декоративна улога и како што се опусот на фасадата, фасадните акценти. Најбитен е централниот молитвен простор. Значи да се обезбеди простор, значи објектот кој се оформува да обезбеди простор за овие верски обреди, клањање, па веронаука, тие работи. Како се викаат тие елементи? Внатре, кога влегуваме во џамијата, на централниот југоисточен зид на џамијата, значи кога сме внатре, тоа се три елементи, кои едниот е михработ, кој е во средината, точно во осовината на тој централен зид, тој југоисточен зид, односно, од десна страна на михработ се наоѓа ќурсијата, а од лева страна се наоѓа удбето. Михработ, како елемент, функционален елемент во просторот, централниот молитвен простор, служи за имамот на џамијата, кој раководи со намазот, со другите верски обреди, тука застанува и им се обраќа и заедно со џематот, усари верниците, почнуваат клањањето. Црквата е она која што има општествена намена во својот екстериер, значи таа треба да воспитува, но и да занесува со својата убавина. Значи ако во интериерот фреско живописот ја дава убавста на една црква, во екстериерот тоа е декорацијата и таа е фактор кој што има своја одредена функционалност. Друг специфичен елемент се минарињата. Тоа е од надворешна страна минарето. А колку минариња ќе има, тоа е побарање на одборот, усвари инвеститорот џамиски и на... Меѓутоа и едно минари, 2, 3, 5 имаат иста функција. Иста функција има. Тоа е повик за... Тоа е повикот за доаѓање на езан. Ако општо се анализираат структурите на една џамија и на една црква, тогаш лесно може да се забележи дека и двата верски објекта имаат слични или делови кои на еден или на друг начин ја имаат истата или слична функција. Секако, мојата намера не е некаква теолошка споредба, бидејќи секоја религија си има своји специфики, туку напротив, потенцирање на различностите кои имаат некоја заедничка компонента од архитектонска гледна точка. Да речеме, минарето и камбанаријата имаат иста функција. Имаат. Минарето повикува на намаз, преку езанот, камбанаријата исто кажува во одредени временски периоди кога треба да се дојде во црква. А најбитно е дали е црква, дали е џамија, тоа е Божја куќа. Сите овие верски објекти се Божји куќи, каде што верниците од било која вероисповест ги вршат своите верски функции. Тоа е повеќе од практични причини, да речеме камбанаријата, слично претпоставам како и кај минарето има функција, значи да повика, значи на камбанаријата се поставува или на највисоката позиција или пак се прави висока, каде што како дијамант на прстенот се поставуваат камбаните кои што имаат за цел да повикаат, значи за литургија, за служба, за поврзување со Господ. Но и од теолошки аспект вредно е да се напомене дека и кај нив и кај нас базисот е ист. Неоспорно практично имаат ист корен. Силното византиско влијание кој што тие на некој начин, како што реков, го прифатиле, они дошле и прифатиле се што е убаво, превземале и се надоврзале. Па се што е безвременско. Да. Света Софија црквата во Цариград, значи они доаѓаат 1000 години откако таа веќе е изградена, меѓутоа не ја рушат, ја
преадаптираат во џамија, а и како знак на тоа колку е таа, да речеме, веле лепна и врвен храм на христијанството што претходно е направен, тие прават практично копија нејзина преку сината џамија. Тоа е михравот. Тоа е михравот. Олтарот, што би рекли од црквата. Во црквата олтарот со нормално друга обредни функции. Ова, значи, овде застанува имамот, им се обраќа, ги воведува во намазот и кога почнуваат да клањаат, он се свртува пак према кибла. Зошто црквите се градат во така високи сводови? Има ли некоја мистика? Тоа е таа врска што човекот ја остварува со Бог, значи завршување со куполата која што ја символизира небесата, значи врв завршува со сликува пантократорот, Исус како благословува, значи како една компарација да се направи може со концептот на византиските куќи кои што се тесни од доле и постепено се прошируваат преку ерхидните изфрлувања нагоре, значи тука куќата се шири кон Бога, а обратно во црквата пак од Бога Христос е светлината, од Бога се шири љубовта и светлината кон човекот, значи тој концепт е таков. Зошто се градат и црквите, џамиите високи од подот има можеби колку метри, 5, 6, 10. Има некоја функција на страв да се влезе или што? Која е функцијата? Нема. За црквите не би зборувал многу, оти не сум проектирал некоја црква. Не, џамијата, која е функцијата да биде толкова голем? И таков предизвик да испроектирам. Меѓутоа, тоа што се високи, тоа е ради тоа што голем број на луѓе се собираат внатре. Па звукот, па вентилацијата, сите овие работи предизвикуваат да ние мораме да дадеме, не е за некоја мистика, не е во мистичен поглед, ама воопшто. И сега сакав да дознаам дали и колку во денешната архитектура се користат елементи од оние карактеристики на македонската староградска градба. Особено важно во овој контекст ми беше изградбата на нови верски објекти. Колку тие го имаат тој специфичен македонски архитектонски белег, колку пак се подлежни на влијание од другите исламски или христијански култури. Убаво е кај џамиите што нема некоја норма која кажува дека џамијата мора да е ваква и таква форма. Така да имаме као архитекти слобода на архитектонско изразување. Има ли специфична, да речеме словно кажано, македонска градба на џамија? Па вака сега, точно речено, јас во моите проекти веќе одам, еве може да се види и во овој објект, одам на стварање на стреја. А стрејата е од ова наша аутоктона поднебје овде. Од нашево поднебје, да речеме од куќите во Охрид, куќите во Тетово, куќите во Битола, во стариот дел на Скопје, така да тој елемент сум го внел во објектот џамија, нормално со мои стилизирања. Да му дава малце некоја специфика на македонско поднебје, што се... Тоа е тоа. Станува збор за естетика, да речеме како што си имаат русите своја естетика, значи колку и да ја објаснуваш, да речеме боите се тие... кај македонската, што е тоа? Па кај нас исто, значи во однос на например во живописот, да речеме, па и комплетно во сета уметност, во Македонија, например, за архитектурата е специфично, пропорциите, специфичен е опусот, значи секогаш се оди материализацијата. Орнаментиката, имаме многу карактеристични Многу има, нешта. да. Тоа се... И најважно од се дека традицијата е неизоставно, мора да е, ќе остане и е присутна пред се заради символиката на елементите кои што една црква ги носи и ги содржи. Колку цркви имате проектирано? Па до сега имаме проектирано повеќе од 10 цркви. Има некои кои што се најзначени? Да, има, би ги издвоиле Свети цар Константин и Елена во Скопје, во центарот на Скопје, тоа е оваа црква. Понатаму имаме уште 2 цркви во Скопје. Колку џами имате проектирано? 40 до сега. Спремам сега уште малку ми е пред издавање и книга. Колку години работите? Ја работам, бајаги, ме гледате и во години сум, некој си. Ако со 40, вајда по 1-2 годишно сте проектирали? Па, поеќе се е случувало. Често пати слушам дека во Македонија има многу повеќе работи кои што не соединуваат отколку што не разделуваат. Да, има.
но колку од тие работи се обидуваме да ги пронајдеме и да ги афирмираме. Истата страна е токму тоа. Останете во добро. Следната недела ве водам во друга потрага.